Добро вечер. Почитувани гледачи, добродојдовте во новото издание на Исконски думи. Познатиот кларинетист Илија Ампевски Ампе е мој вечерашен гостин кој деновиве допатува од далечната Австралија. Тој важи за еден од најпознатите македонски кларинетисти и саксофонисти, не само во Македонија, туку и пошироко. Вечерва ќе му посакам топло добре дојде во родниот крај, во Македонија. Илија, добро дојдовте во Исконски думи и во телевизија Сонце. Добро ви најдов, Милива, благодарам за повикот да гостувам во вашата телевизија. Разговорот би сакала да го почнеме со тоа што вие ќе ни раскажете вашата животна историја, почнувајќи од моментот кога заминувате во тугина. Зошто, кога и како дојде тој момент кога решивте да заминете од Македонија? Па има многу причини. Љубов се. Упрашање е љубов. Так. Која година беше тоа? И дали тоа во Австралија заминавте директно? Таа беше ветената земја или? Не. Австралија е како последна дестинација на сите овие целовамо животно патување. Се дојдов во Америка, по Америка во Канада. Канада останав подолг временски период. Живеев во Америка, по Канада. Па бак се вратив во Македонија. Шо викат, кога ќе ги земеш куфирите во рака, так, цел живот ќе си ги носиш вамо там. Иве, да се вратиме на вашите почетоци. Значи, спомнавте македонски мерак, но од кога пројавивте желба да учите да свирите на кларинет и зошто токму овој инструмент, а не некој друг? Татко ми беше пејач во културно-медичко друштво Кочораците. Генот го носам од него. Тој свиреше хармоника, гитара, така свиреше, имаше завршена музичка педагошка. И негова неостварена желба во животот беше да свири кларинет. И многу сакаше јас да го таа желба да му се остави преку мене. И сега прво беше даден хармоника, тој инструмент да го свирам, но не сакав од самиот почеток. Со тој пееше во Кочорацин некој концерт за армијата во Петровец и тука свираше Стеван Христовски. Нашиот познат кларинетист. И кога го слушнав како свири и тој тон на кларинетот, што заигра во моето срце, тука се роди таа љубов за кларинетот. И тоа мало. Земав, татко ми купи кларинет и саксофон на поредно исто. Значи, и во исто време ги свирав и двата инструменти. Во Илија Николовски Луи завршив нижо, средно. Уште тип учев година и пол, пак во Скопје завршив тука, се вратив. И подоцна, фолкит на годината, не знам која година беше, тоа е 91-ва, не се сетам точно. Блага Петровска ме повика да го заменам Ферус на низина песна «Ти ме предаде». И тука отсвирев со македонски мерак, ме слушнаа колегите Милан и Барбарот и сите останати. Подоцна добив покана да бидам член од македонски мерак. Така, а претходно во која група? Претходно така попросено. Така, да. Да, да. Па така попросионално да кажам, нели, свирав во првата пред македонски мерак, свирав во групата Калабалак. Тука беше Орце Лазаров бас, Даме Коларовски бубњеви, бубе, клавиатури и Маријан Пишманот од Рачо. Таа екипа бев. Колку време бевте со нив во таа група? Па не се сеќам точно, не беше тоа нешто долго, но свиравме така. Може година и нешто, ако не и две. Так. Не се сеќам точно колку беше тоа заедничко свирење со нив. А, но македонски мерак свирав. 8-9 години свирав со нив, да. Така, пред да преминеме на тоа, нели, деновите годините, односно кога сте биле дел од македонски мерак, би ве запрашала, еве, рековте дека истовремено учевте и кларинет и саксофон. А каде повеќе влече вашата љубов кон кларинетот или кон саксофонот? Па, не можам да кажам колку повеќе сакам, но кларинетот повеќе ми е во душата. Го сакам саксофонот, го свирам. Дури сега повеќе барат саксофон и по свадби. Јас свирам во Австралија и не само македонски свадби, свирам и
румунски, ке румунци, ке срби. Сам почнав и за две дискографски куќи, ке ливанци да свирам, кои организираат работа со енглески свадби. И ми го барат многу саксофонат, барат да свирам саксофонисто. Но кларинетот ми е во душа. А, еве, рековте дека барат, нели, повеќе од разни националности да им свирите. Јас прочитав дека во кога сте биле во Чикаго, сте сакале да реализирате еден проект, балкански проект. Па дали успеавте да го реализирате? Да. Во Чикаго имав, бев дел од еден Чикаго Immigration Orchestra, кој го направи, свиравме за публика од 60.000 народ, тоа не е мала бројка. Така. 50-60.000, така беше. И во тој оркестар ја свирав мојата пајдушка елегија. И секој од својата држава, значи цел оркестар кој свири, си ја свири својата нумера и цел оркестар ја свири. Така. Свиравме различна музика, кинеска, јапонска, не знам, какви не. Ја бев представник за тоа што сум македонец. Иначе свирев свој солистички концерт, имав во Чикаго точно, и направив еден свој оркестар. Ето, така ми е живото да патувам, но стоп, сега се стационирав конечно на едно место. Така, да. Тоа е Австралија, така? Да. Иначе во Чикаго снимив еден многу добар албум, со многу различни музичари од различни земји. Балкан имаше и американци, во Чикаго го реализирав тој проект. И мислам дека добро помине, тој многу музичари, па и вака, обични слушатели на таа музика им се свија. Добро беше прифатен тој проект. Еве, сега кога ги спомнавме проектите, значи тоа се носачи на звук, верувам. Еве, и на масата имаме значи едно CD. Па, ајде, кажете ни кога е оснимено ова и што CD содржи ова CD? Ова CD е две во едно, значи две CD-ња има во една баковка, така е. Затоа Сенатор е оние кои го реализира овој проект. Иначе ја мојот дел го отсвирав во Сине, па го вратив, го пуштив тука и Мишел Трајковски свири хармоника, Дамир и мери е аранжман и клавиатури. Орце Лазаров свири на едниот, на другиот е Кукич. Иван Кукич, еден од најдобрите басисти на нашите простори моментално. Христе Плуговски бубање од група Фортуна. Свири Алек гитара, Девид гитара. Има многу музичари, многу. Така, да, а какви песни се? Тоа се инструментална музика, тоа е инструментална музика. Имам обработка една Еј девојче. И другото све што е во двата албума, тоа е све моја авторска музика. Така. Ја обично ете, ми дал Бог да дарба да можам да сум инвентивен и творам моја музика. Никој пат не зијам од да ми дал некој него дали во текот на цела моја кариера, дали Милан Завков ми има подарено, Милан Кацарски ми има подарено оро, Милан Завков дали две оро ми има подарено, другото е све моја авторска музика. Так. А дали за друг некој сте компонирале? Дали сум компонирал? Да. Пази, Милева, значи сите песни што ги имам свирено, одсвирено во мојот живот, тоа е на некој начин дел од целата компонирана музика. Све тоа што создадено. Мојот инструмент ја обојува, ја прави цела песна во едно друго руво, нормално. Со сите тие украси што ги додавам, прелази во песни, мането, сето тоа и дава еден друг облик на песната. Иначе, со Милан, како што кажав, и сам имам снимано многу песни. Ние свиравме со македонски мерак, Валандово го свиравме, Фолк едно годината, Тумба фест. Снимав сите тие години со Милан, снимавме цела продукција за Мистер Компани. Све што е снимано за Мистер Компани, стоат моот кларинет и саксофон. Нали зборувам за постари пејачи, понови пејачи, Благица Павловска, например, цело Скопје. Чукај срце, битола, бабам, битола. Тоа е све мојот инструмент, све што слушателите, тоа е мојот кларинет и саксофон на сите песни. Абре, Чичо, веќе не можам да ги набрам колку песни имаме снимано во тој период.
Па и сега, од време на време, ностоп, некои се јавува да му отсвирам нешто. Еве, Благица ја спомнавте, а Бречичо е на Татјана, Лазаревска, значи со нив сте соработувале и може да, и понатамо. Дали и со некои други пејачи имате соработувано? Па, како што кажав, не знам веќе со колку, не Елена Ѓордијева, Блага Петреска, кој знае колку песни имам отсвирено. По старите пејачи, Сариевски, Петранка, Војо Стојановски, Билјан, сите тие стари песни, све што е отсвирено, све е мотлорниц саксофон. Значи, тие компалации за Мистер Компани, тоа не се малце, многу, многу отсвиревме, многу песни се отсвирени. Да, Мистер Компани имаше доста пејачи кои што снимаа нели за, да, за Мистер Компани, да. Така да верувам дека е голема бројката на на вашиот дел нели. Значи ја имам свои 9 CD-ња. Да. Првото CD го снимив со македонски мерак 90-ти. Тоа не беше CD, поточно касета, тогаш нема. Да, касети имаше. 95-та, 97-ма го излезе веќе CD-ња, веќе имаше во промет, да, првото CD, 97-ма, па 2000-та, па 2005-та, тоа што го снимав во Чикаго, па се вратив во Македонија со група Кода, отсвирав едно CD, Дамир Цуле, Дуле Божиновски, не Цуле, потошно, Мечне, Мече, сега веќе покај Мече, бубњарот од група Кода, тој беше, Орце свиреше бас, и подоцна го отсвирев тоа CD кој ми е посебно драго, како што кажав, со група Кода, и тоа навистина до ден денес сите колеги кои го слушаат сите ми кажуваат дека тоа CD е посебно кој го отсвирев овде во Македонија во Сербија. Имам отсвирано 2 CD-ња со духовна музика, исто сакав со кларнет, така музика која се слави Бог, и имам во својот репертоар и тоа. Во Америка духовната музика, госпел музика е многу популярна и луѓето, нашите простори не се снима, не се нешто него слуша таква музика, но во светот тоа е популярна музика. Така, по класична музика, по музика која те смирува, ти издига мислите кон Бога. Ова ми се, како што кажав, ја ми се последни 2 CD-ња кои ги снимив, за овие последни 3 години ги работев. Бев многу креативен, инвентивен во времето на короната. Така ми дојде еден период и само творев. Па и за овие денови, дорека сум овде во Скопје, снимив многу работи. Веќе пред да дојдам, се договорив студио кај Лјупче во Анастасија, во Лисиче. Тој ја со него се работам со години. И Дамир дојде, Дамир и Мери, отсвиревме една композиција многу интересна, стварно, баш така едно фолк со кларнетот, многу испадната. Со Златко Миладиновски освиравме едно Орце, баш така мераклиско, што би се рекло. Со која намена се тие снимени песни? Дали ќе бидат на некој носач на звук или пак ќе бидат... Па подосно ќе бидат на... Која е целта, нели, на тие? Знаеш како, милева, македонскиот народ во Австралија, поточно цел свет, ама Америка, Канада, Австралија се ја негува традицијата до ден денес. На жалост, овде на нашите простори веќе полека се губи тоа, на пример, пречекување на гости на свадбата. Таму си ги чекаат, си ги држат обичаите на свадбата и понатаму. Од Савале мора да има пречекување на гости. За како доаѓаат гостите, секој еден гостин се пречекува со различно македонско оро, свадбарско оро. И обично јас кога свирам, си свирам по моји работи, имам доволно ора. Но ја секојпат размислувам нешто ново да творам, некоја нова тема што ќе биде интересна, и имам многу такви теми. Кој знаеше колку треба да снимам што сум ги направил, ама еве искористив сега оваа прилика кога дојдов да отсвирам некој. Медено оро, баш со Мила, со Мишел го снимивме, неколку фрази од тоа оро, ако видите на Facebook, до сега има 134.000 гледано се го видите Меден оро, така се вика. Луѓето им се свиѓа, Срби, какви не, значи... Тоа сега го направи. Да, да, ако идете на неговиот Facebook, на неговата страна, ќе видите. Меден оро, така има еден. Позадината е така зелено, ќе видите. Да. Таа музика се помоце се негова и на нашите простори се гледа како нешто што е, не е толку актуелно, но верувате дека нашиот народ тамо си го сака, тоа си го негува. И од тие причини јас сум оставил толку белег како
македонски кланетиста и сакам до крајот на мојот живот да оставам нешто и остави, верувам дека остави за младите генерации како да размислуваат малце помодерно, дека ја учев од тале, учев од Стојан Трајковски, од Стеван Христовски, учев и македонска чалгија, учев и од Медо Чун, Муамет Чун, чалгиите, све оно што е делот автентично за нашиот простор овде. Тие се тие мајстори што оставиле нешто за нас помладите. Така ја е, овие години се дотворов, што творев, наприв да тој стил да го модернизирам и да бидам уникатен во смисла да предпознатлив, да не кажа тебе свири како ово или ово, тука ова е ампе која ќе одсвирам, навистина ампе да е препозната. Да. И мислам дека успеав со сите овие години творење. Тоа не е лесно. Музиката бара многу вежбање, дарот од Бога, ама треба и да се загре столицата. Многу, многу години, многу километри изодени, часови, слушано, свирено. И музиката нема крај. Ова све што сум научил во сите ве години, една како капка во морето. Музиката нема крај. Никој не може да каже дека све научил. Македонската, да. Така. Но мислам дека многу јам постигнато. Пар така велат, ако не сам да кажам. Јас сум таков ентузијаста да секојпат сакам нешто ново да научам. Те се научив оваа техника со стакато, па зурлаџиска техника, циркула бринг, она како да земеш еден тон па да го држиш 5-10 минути константно без прекин. Тоа е интересно. На пример, тоа е една техника која сеа класичарите ја користат, џезерите ја користат, а таа со години се викаја нашите зурлаџија свират. Кога ќе земат зурла да свират и без престин свират. Тоа е, например, како што кажав, или техники кои имаме со јазикот стакато, што го работиме дупло, трно стакато, тоа се техники кои сега влегуваат во класичната музика, во джезери ги користат. Ние тоа во народната музика со години назад го свириме. Тоа е... Дали свирите на гајда, например? Да, свирам и гајда. Свирам и гајда. Нема македонска свадба без гајда. Само не свирам цела гајда. Гајдурка. Озвучена ми е и тоа е доволно. Иве, неколку пати спомнавте, дека таму, нели, во Австралија, македонците во Австралија си ја почитуваат традицијата, значи. Да. Дали вие таму, така да кажеме, екзистирате, живеете од музиката, од тие семени веселби што ги прават нашите македонци, или се занимавате со нешто друго? Не, ја живам само од музика. Значи, така. Сум фул тајм, што ви рекло, полно работно време со музика. Имам доволно работа за викенд. Ние музичарите обично работиме ако има некое снимање во текот на неделата, но петок, сабота, недела се на работни денови сад. За музичарите, да, така. За музичарите така. Кога се слободни. Да. Другите. Да. Ама другите денови константно вежбам, работам, творам, се припремаш. Како што кажав, работам, значи кога имам македонски свадби, се овој период и затоа и така најдов луфта време да дојдам. Сега се постите, па нема свадби, так. Не прават свадби. Но веќе од другиот месец почнуваме многу работи имаме со македонски свадби. Кога нема, имам две дискографски куќи, работам и со Срби, Српски оркестар, Румунски оркестар ме викаат исто, и работам со две либански компании кои ме викаат, тие ги држат англиските свадби и либански свадби. Так. И сакат саксофонот го барат, например, барат исечок од една некој хит, која е во тренд моментално, и младоженците си сакат, која ќе влезат, саксофон сакат. Саксофон да им свири со клавиатури и перкашенист. И обично се тоа такви некои smooth jazz, така некои така, песни кои едноставно се типични за, нели, за свадбана свеченост. Саксофонот си е универзален инструмент кој што, нели, може да се свири различни, нели, стилови на музика. Значи има свадби, се прават свадби во. Да, има свадби, има доволно свадби. Има работа за сите. Има многу оркестри. Има македонците се предешно стационирани, живеат во Мелбурн, има поголем, така поголем дел од тамо се од има Бризбен, така помал дел. Сидне исто така има многу македонци, Камбера. Во Лонгок има исто многу, така, Перт има, но тие се, не има сегде, сегде има македонци. Еве, сега ги спомнавте великденските пости, значи, си ја почитуваат македонците традицијата наша, значи, се ближи сега големиот празник Великден. Да.
Колку се посветени на тие обичаи, нели, ние во Македонија се пости, нели, 40 дена, потоа се вапцаат јајца, нели, се пости до денот, нели, кога ќе воскресне Исус. Колку македонците во Австралија сите тие, така да кажеме, обичаи ги прават? Дали вапцаат јајца? Еве и во вашиот дом, дали тоа? Па кој верува, кој е верник, си го држи тоа. Да. Има црквите се полни кога треба да дојде. Има доста македонски цркви. Има. Секаде има. Така. Ја се труда моите деца да ги да се го сочуваат тоа својот идентитет, корените, од каде се, што се. Ги носам секоја сабота, имат неколку сати македонска школа. Се собере така една убава група на дечиња. По секоја среда идат на македонски фолклор, обовезно ги носам таму. Тоа е. Што стои до мене да не заборават што се? Тоа е. Машки, женски? Да, имам Стефан Јана, Ана ми е 9, Стефан ми е 11 години. Так. Да, и машки, женско, значи. Да. Каков е интересот нивни за македонскиот фолклор? Да, живат во тоа. Да, сакат. Бар сега, дорека се помоли. А биле во Македонија, или? Да. Тука се родени. Ана ми е родена во Охрид, Стефан ми е Скопје. Така. Тука се родени. Значи, тука си се корените. Да. Така. А вие за Бадник, Божик, дали дома ги правите тие обичаи, лепче со париче? Па, кога како. Така. Да. Спомнавте дека има и нели школа за македонски јазик. Колку има деца, еве, освен вашите, дали има и други македончиња да, кои што го изучуваат македонскиот има, јазик? Има. Интересно да имат еднаш годишно, се собираат така, имат прослава крај на годината и тогаш баш може да се види колку има деца. Има многу, навистина има многу. Собират дека има нема само едно македонско школа, има различни во зависи во која населба живеат. Така. Таму каде што се стоцини, ја живеам во Ливерпул. Тоа е така, има многу Срби македонци и во тоа подрече, тоа е едно пола сат од центарот на Сиднеј. Повеќето се таму во Рокдел, има и фудбалско игралиште, клуб, имаат различни активности. Па не можам да кажам која бројка, не сум ги бројал, но има завидна бројка. Така, 200 деца има сигурно што се собираат. Во Мелбурн е многу добро што таму има многу и повеќе деца и имаат настава на македонски. Од понеделник до петок. Тоа е навистина за пофалба. Таму учат школа, имаат на пример од колку сати се, 6-7 сати се во школа. Па може да кажам дека 80% од наставата е на македонски јазик. Другот е англиски. И тоа е навистина за пофалба. Затоа што има многу македонци и ете државата им дозволува така да може да го учат и тоа е тоа. Тоа е со поздравување. Да. Тоа во Мелбурн го има. Македонскиот јазик. Да. Еве, спомнавте дека сте живели во Америка, Канада, сега сте во Австралија. Но исто така прочитав дека сте настапиле и во Хрватска. Сте била на турнеја. Дали се сеќавате на тој настап? Да. И јас ке цитирам што во тие медиуми има за вас кажано. Што имаат кажано, значи таможните медиуми ве опишале како еден од најголемите македонски кларинетисти и саксофонисти на помладата македонска генерација. Велат дека вие сте познат по својата техничка виртуозност и со посебен стил на импровизација. Се сеќавате ли на тој настап? Да. Па, и за каква музика стануваше збор? Мислам дека спомнавте и духовни. Да, тоа е духовна музика, тоа ми е концерт на духовна музика. Па да, како што кажав, значи ја свирам. Мене да ме ставите со кинези и со јапонци ќе свирам. Тете, Бог ми ја дал таа дарба, свирам секаква музика. А и го сакам тоа. Ја секој пат сакам да нешто ново да учам, да не сум задоволен никој пат со тоа што го знам. Но ти да, тоа е концерт на духовна музика, има прекрасен концерт таму. Но нема кај не сум бил, милева. Ако земам да зборувам од Словенија, Босна,
Србија, колку имам свирено, Хрватска, нис Европа, када не сум концертирал, веќе од Шведска до Холандија, по Германија. А дали сте настапувале негде каде што нема македонци? Да, зборам за места каде што нема, да, да. Так. Да. Па овак по Америка, Канада имаше места каде што наистина свирав каде што нема македонци, мало, не свирам само за македонци. Так. Дека пазете, музиката нема граници, нема политика во музиката. Музиката се бара, земи го инструментот и покажи што знаеш. Нема тука ни нова, ни она. Кога ќе влезете во студио, кога мене ќе ме повикаат во студио, например, како музичар, ти вика, сакаме да ни отсвириш што и тој стил. Дали го познаваш тој стил, може да одговориш на оно што се бара од тебе или не. Нема тука. Е са, привилегија е на овие на ова подрече кај што живееме, што, и како што кажа Фиас, растев со во таква средина каде што можев да научам и различни стилови. Ја може да кажам дека не сум македонски инструментали, јас сум балкански, балкански или светски, може тој world music музичар кој е во целиот свет може да отсвири све. Во било каа средина да ме ставиш, универзален музичар, што било каде да, јас сум читам ноти нормално. И како што кажа, не знам дали спомнавме, бев повикан од Еван Јако. Еван Јако, тој оркестар, да свирам во неговиот оркестар и пред неколку месеци имав концерт во Опера Хаус. Свиревме 2,5 сата. Таму свиревме фјужен, джез, Middle East Music, тоа е асирианец. Во оркестарот сме 6 души музичари и двајца пејачи. Имаме оперска пејачка од кинескиња. Либан е пејачо, тој пее поеќе така Gypsy Kings, тој е латино. Бубњарот ни е сирианец, басистот е Ози, австралијанец, гитаристот е кинес, Лучо е од Перу, Девите кинес, свири сопран саксофон, флейта и електричен саксофон свири, може да имитира различни други инструменти. Јас свирам кларнет и алто саксо. Така да... Значи, светот во мало. Да, да. Тука нема што си, од каде си, што си партитури имаш пред тебе и покажи што знаеш. Различни стилови. Или може да одговориш на тоа, или не. Јас се трудев секопат да свирам стилски, онака како што се... Ако свирам српски, свирам српски како што да ме балят. Ако свирам турски, турски да биде звучи. Не може да свирите турска музика со македонски. Или македонски, кога се свири, мора да биде македонско, да прозвучи. Нормално. Што и да свирам, која ќе свирам македонска музика, тоа е моја мирисот, излегува од оно што сум јас. Препознатливо е од каде си, одма излегува нормално. Но, добро е што на нашите простори, еден македонски музичар може да одговори на различни сцени, со различни оркестри, но не можат ба сите околни музичари да свират. Оно што ние го свираме. Не рекле, нели во Македонија немој ни да играш, ни да пееш, затоа што ќе бидеш, нели и надпеан и надиграш. Насвирен, да. И така да тоа си е познато веќе од времето, дека навистина сме многу талентирано поднебје за музика. Предходно ми каже дека јас сум свирал на два свадба. Да. Тоа баш ми изненади пријатно искрено. Да, и многу беа задоволни луѓето, мислам гостите, за тоа што навистина преубаво. Колку години веќе поминале? Многу, 26-27. Да. Ама ете, сте ми оставиле во секавање, сте ми останали. Ова година имав интересен момент. Сега Јовче, тој е од Скопје по потекло, живе во Сидне и ми вика, Ампе, вика, сакам да свириш на мојата ќерка. Вика, знаеш дека ти свиреше кога на низината крштевка. Овде во Скопје. Сега на свадба. Вика, да, на крштевка, еве сега, не знам, свирам, само новири треба да свирам свадба. Кое е тоа? Да. Времето си поминува. Само ете убави спомени. Убави спомени, да. Да, кога е во прашање музиката, секако дека мами убави нели спомени. Еве да се вратиме на времето кога бевте дел од македонски мерак. Значи, сигурно сте биле повеќе години заедно во таа група. Имате реализирано секако и бројни турнеи, но сигурно имате и снимено и цединја. Да, па
Македонски мерак сиде тие патриотски песни што стоја, јас свирам со Милан, со Миле Барбаровски, Орце Лазаров и Тоше Завков, но Тодор Завков. Е, на жалост, пред веќе колку е ни почина, тоа е, за мене беше голем шок. Маестро, јас живеам во Австралија, а прв дознав за неговата смрт. Верувате, дека јас прв објавив на социјалните мрежи. Негов најдобар пријател, Сокол, тој ми напиша порака. Ја беше наутро, од 10 и пол, колко беше. Бевме излезени со мојата супруга на некое место, со пријатели, и добив порака, вика, Ампе, Митуш почина. Ние си го викавме Митуш, Мики. И не можев да верувам, се јавив, и Сокол беше веќе во домот на Милан. Гледам дека веќе плача, една неубава сцена, и тоа ме многу ме погоди, ти кажам. Да, голема загуба, како и да е Македонија, така, навистина има голема загуба. Не ми се верува, и тоа не ми се верува на многу луѓе. Да. Многу ми се дали е тоа веродостојно, дали е навистина. Ја реков луѓе, Милан ни почина, тука. Така, не би, тешко ни е на сите, но ете, остануваат тие убави моменти што сме ги поминале, тие... Милан беше голем човек, голем музичар, уште поголем човек. Наистина, можам да кажам дека најубавите, најубавиот дел како музичар овде на овие простори, што можам да свирам професионално, високо професионално и во таков оркестар, и да научам музика, ја научив наистина од Милан како се свири чисто македонски, тие трилери што Милан свири. И пазите да свирите со Милан Завко, не може секој. Тоа е виртуоз над виртуозите. Да бидете од негова десна страна и да одговорите на треба на вистина да ви се свирите. Не може секој да свири со него. И на вистина беше голем човек и ми беше привилегија и чест да свирам со него и со македонски мерак. Каде се бевте со македонски мерак? Па ние свиревме многу овде во Македонија повеќето. Имавме доволно работа. Ние знаевме да свириме по 5 свадби. Од тој период, нели, правеа сабота, две, денска ноќна, недела, денска ноќна и петок. Знам се, сеќавам дека свиревме дури по 5 свадби неделно. Кога ќе дојдеше третата свадба, четвртата, тоа веќе беше уживанција да свириш. Едноставно, отпуштено, отворено, душата отворена, прстите работа, заграни, само свириш. Тоа, знаеше Миле Барбаровски да каже, вика Ампуш, вика, вика не се слушаш како свирите, вика се на четвртата, петата, вика, вика тоа е слеано, тоа е уживанција, тоа дека не слушаш. Ние може ние не се слушаме сави, ама како тој не слушал, не. Имаше дружење, имаше навистина, идевме со седеам на тој еден прекрасен концерт што го имавме со Петранка Костадинова во Словенија. Барбарич, тој еден менеджер од Словенија, не викна да свириме за една друга публика. Немаше македонци, наш народ. Може имаше некои гости, така некој, као на... Тоа беа све словенци. И со Петранка имавме на вистина добар концерт. Сеќавам во Марибор, која свиревме со Вардар, гостува Македонија, Словенија игра. Тука, да, репрезентацијата на Македонија беше. Собевме со Елена Дјордијева и... Зоран Ванев. Зоран Ванев беше. Тоа беше наистина спектакуларна свирка таму. Многу го поминавме, свиравме. Свиравме, претежно свиравме во така, во некои кругови овде што може да не платат сепак. Не бевме, македонски мерак не може секој да го викне и да го плати. Држава и цена и авторитет. Но свиравме не цела Македонија, нема када не сме свирали. Така, а што е со фестивалите? Па, како што кажам, Валандов го свиревме. Так. Го свиревме фолк хит на годината, ако стаете. Фолк хит на годината 94-95-та. Таму свириме, да. Цел македонски мерак, Кацарски со нас плюс екстра, Бубе. Флета има. На мета авторски сопругата, да. Лиле, мислам, како се викаше Лиле, така. Да. Свиревме, Тумба Фест го свиревме со неколку години. Има многу свирки кои веќе не можам да се сетам каде не сме настапували. Да. По Европа каде не сме биле, по Германија, Швајцарија, Австрија, сега каде што има наш народ, каде што не повикал. Најмногу свиревме по Германија. Германија имавме, да, нашинците таму не викаа стално, Швајцарија. Така.
Еве, како што спомена во најавата, деновиве сте во Македонија, но само за кратко, нели, неколку дена. Да. Која беше вашата цел што дојдовте тука и зошто толку кратко, зошто не останете подолго? Па желбата бев, морав да идам да си купам нов инструмент, бев до Париз. Желба ми беше да посетам таа фабрика Селмер. Селмер тоа е една тоа е еден бренд што со години има традиција, ги прави најдобрите кларнети и саксофони во светот. Сакав да видам малце да ги видам од близу сите тие модели и каде се произведуваат. И разговарав со и со директорот на Селмер и тие нивни менаџери. Ми треба време за да се проба. Инструмент, дувачки инструмент не може само да го порачаш, да го платиш и да го добиеш. Нема да го добиеш она што го бараш. Треба да го пробаш. Ја пробав цел ден различни модели и си го најдов. Тоа е тој кларнет кој го земав. Уште е нов, не е расфирене. Но, ти се дружиме. Верувам дека до 5-6 месеци ќе го отвори тоа што треба. Но, уште од сега е она, ја дава правата слика на својот инструмент. Тоа е високо професионален инструмент, наистина. Епа, еве, за крај да ги почастиме нашите гледачи со ваше, нели, ваша изведба на некоја песна. Може. Со новиот. Новиот планет. Ова е Ампе Оро. Од душа. Ова е Ампе Оро. Ова е мој Оро. Така. Од првата касета. Така. Ке може и со втората љубов. Саксофонот да слушнеме нешто. Thank you.
ние би можеле уште многу-многу да зборуваме, но ајде ќе оставиме за некоја следна прилика кога повторно ќе ни дојдете во Македонија. Ви благодарам што, еве, иако сте кратко нели во Македонија, сепак издвоивте време и дојдовте кај нас во телевизија Сонце да ни бидете гостин. Ви посакувам секое добро, ви посакувам многу успех и на приватен и на професионален план. Ви посакувам што е можно повеќе да ја разливате убавата македонска песна на секаде во светот. Благодарам, Милава. Поздрав до тебе и до сите гледачи на ТВ Сонце. Почитувани гледачи, исконските думи постојат за вас. За вас да ви го направиме неделното попладне пријатно, исто така да ви биде исполнето со позитивна енергија и со убава македонска песна. Верувам дека ви се допадна ова музичките нумери што ни ги отсвири нашиот познат кларинетист Илија Ампевски Ампе. И ви посакувам пријатна вечер, неделна вечер со и останете со програмата на телевизија Сонце, затоа што следуваат уште убави теми. Довидување.